жалат на политичкото влијание врз медиумите, врз известувањето, во однос на она дека ќе се добие реклама само ако се известува во нечи интерес, што навистина им уштети најмногу на новинарството. Од друга страна, веќе се чувствува голема потреба за подигање на професионалноста во новинарското известување и дел од колегите изразија револт, бидејќи во новинарство се повеќе заплигуваат кадри кои што се само не новинари. Напоредно со ова се наметна прашањето за воведување на лиценци. Дел од колегите сметаат дека овој процес време е да отпочне, меѓутоа дел од колегите се противат заради тоа што не се знае како ќе се изгради тоа тело во иднина да биде независно и да ги издава лиценците за идните новинари.